Општините Кочани, Виница, Зрновци и Чешиново Облешево во соработка со компанијата Екопак Хит од Кочани создаваат реален однос на граѓаните кон депонирањето на сметот. Ова посебно се однесува на пластиката и хартијата, за која намена во овие општини се донирани соодветни контејнери. Општината Виница е една од првите во регионот каде отпадот се селектира во различно обоени контејнери, а граѓаните веќе се едуцирани за оваа работа, истакнуваат од јавното претпријатие Солидарност. Во Кочани има доволно контејнери и за селекција на отпадот, а во општината Чешиново Облешево, покрај контејнерите, компанијата Екопак Хит донираше и специјално возило за селекција на примарниот отпад. Во општина Зрновци, покрај селекцијата на цврстиот отпад од пластиката и хартијата, се очекува и рестартирање на фабриката за преработка на комунален отпад, која општината ја отстапи на компанијата Екопак Хит од Кочани. Во 2015 година општина Зрновци во целост го исполни договорот со Екопак Хит Кочани за интегриран систем за управување со отпад од пакување. Со обзир на тоа што веќе се договоривме со Екопак Хит Кочани дека ние нашата фабрика за селектирање на комунален отпад ќе ја преотстапиме на управување од страна на Екопак Хит Кочани, така да ќе имаме услови за да можеме овој комунален отпад да го селектираме. Ова ќе биде доволен мотив да Екопак Хит инвестира и комплетно ја опреми општина Зрновци со сите садови потребни за селекција како на јавните површини, така и на граѓаните. Така да се надеваме дека ќе бидеме први во комплетно исполнување на договорот со Екопак Хит за интегриран систем за управување со отпад од пакување. И додека општините од источниот плански регион ја очекуваат изградбата на регионалната санитарна депонија, општините сами се подготвуваат за примарна селекција на отпадот.